Представата Хамлет работена според безвременски текст која представува смешната страна на политичката состојба во земјава, а во изведба на актерите од театар Прилеп ја продолжи втората фестивалска вечер Денови на комедија во Куманово. Ликот на Хамлет, представен преку актерот Зоран Ивановски, говори за еден бунтовник кој постојано се бунтува и негодува за одлуките на власта. Јас го играм ликот на Јоцо, тоест Хамлет во представата што се спрема. И е тој бунтовник што играм без причина. Значи, најдува начин само да се бунтува, дали било против власт, против се што се случува. Актуелно е текстот што е актуелен, што го прави и денеска, значи без разлика е напишан пред не знам колку години точно, ама го има во и денес, значи нема оние битни работи, човечност ја нема повеќе. Тоа е многу битно, значи на линија што не остана човек денеска да ти кажи да стои за тебе, ако си во право да ти каже дека си во право, ако си грешка да ти каже дека не е добро, значи се е некој интерес, се гледа сите побитни работи освен човештвото. Кога е во прашање кумановската публика, Ивановски има само пофални зборови и како што вели чести, големо задоволство е да се настапува на ваков фестивал. И некој уште ќе кажам дека е чест стварно, значи не правам лице пред кумановци да се глуми, пошто има многу сенс за театар и многу препознава, поготово вакви комедии препознаваат дали е добро или е лошо. На овогодинешните фестивалски денови на комедија учество земаат 13 театри, 9 од Македонија и 4 од соседните држави – Србија, Бугарија и Косово. Манифестацијата ја организира Центарот за култура Трајко Прокопиев со поддршка на Министерството за култура и истиот е од ревијален карактер и ќе трае до 15 октомври. Денови на комедија во Куманово ќе ја затвори театар Куманово со изведба на представата Бегај, еве ја женати.